Шест нови заболени од морбили се примени во текот на викендот на Клиниката за инфективни болести, а уште тројца амбулантски се прегледани, со јасна клиничка слика на морбили. Од клиниката информираа дека ова е бран на ново заболени, пошто очекуваат бројката да се зголемува. Најчести компликации од морбилите се белодробните воспаленија. Може да бидат толку сериозни што некои од пациентите ќе треба да имаат потреба од апарати за дишење. Во моментов на Клиниката за инфективни болести има вкупно 24 пациенти со морбили. Од Министерството за здравство информираат дека вакцинирани се вкупно 4345 деца со МРП вакцини. За да се спречи ширењето на епидемијата на морбили во Скопје, во сите универзитетски клиники донесена одлука за ограничување на посета на пациентите, односно да се забрани посета на пациенти кои лежат на клиниките сѐ до крајот на траењето на епидемијата. Од Министерството за здравство апелираа до родителите да ги почитуваат препораките. На трите пунктови во поликлиниките Јане Сандански, Битпазар и Ѓорче Петров има дежурни лекари секој работен ден од 19:30 до 7:30 часот, а за викендите се на располагање 24 часа во текот на денот. Во работните денови, родителите треба децата прво да ги однесат на матичен лекар. Апелираа до сите родители кои ќе забележат или ќе се посомневаат на првите знаци на болеста, висока температура, децата прво да ги однесат на овие три пунктови. Министерството за здравство ја потсетува јавноста дека сѐ уште е на сила наредбата дека децата кои се невакцинирани нема да бидат примени во детските градинки, со цел да се спречи ширењето на епидемијата прогласена во Скопје.